Локалната самоуправа од Обштина Крушево во соработка со Црвениот крст се вклучи во хуманитарната акција за собирање хуманитарна помош за поплавените подрачја во Скопје. Конкретно во Обштина Крушево се собра околу 1 тон хуманитарна помош, пред се флаширана вода, средства за лична хигиена, конзервирана храна, која во наредни денови ќе биде транспортирана во дотичните центри. Паралелно со тоа, Обштина Крушево веќе 5-ти ден учествува со екипи за расчистување на теренот. Конкретно, околу 70 луѓе во овој изминат период од локалната самоуправа, од комуналното, јавното комунално предпријатие, од здравствениот дом, од фондот за здравство и од сите други јавни институции се вклучени во расчистување на последиците од поплавата. Со оваа активност општината ќе продолжи и во наредниот период се до конечно расчистување на последиците од поплавата.